Младиот и перспективен планинар, 14-годишниот кочанчанец Ѓорги Соколовски, успеа во еден ден да совлада вкупно четири врвови над 2000 метри. Станува збор за акција на планината Витоша во близина на Софија во соседна Бугарија, каде Соколовски го постигна овој успех. Најпрво го искачи Црн врв со височина од 2290 метри, по што следуваше Голем Резен со 2277, па Мал Резен со 2191 метар, за да ја комплетира акцијата со врвот Лавчето од 2052 метри надморска височина. Овој потфат на младиот кочанчанец доаѓа по кратката зимска пауза. Негова последна акција му беше освојувањето на карпестиот Џангал, кој покрај атрактивноста при искачувањето важи и за еден од најубавите врвови на Пирин со 2730 метри височина. За следниот период Соколовски има во план три поголеми одделни акции, наречени во еден здив. Акциите со планиран престој во тамошните домови опфаќаат по неколку атрактивни за искачување врвови на Рила, Пирин и Стара планина во Бугарија. Ѓорги Соколовски кај јавноста е познат како планинарот кој со само 12 години ги искачи шесте највисоки врвови на Балканот.